Второ оделенце од Основното училиште Славико Арсов во Штип од почетокот на учебната година се без наставник. Родители на децата за ова денеска ја информираа телевизија Стар, потенцирајќи дека се загрижени бидејќи наставниот процес влегува во сериозна фаза, а децата сѐ уште немаат матичен наставник. Наставничката на нашите деца замина во пензија и ние очекувавме замена која ќе овозможи континуиран наставен процес. За жал, една недела од започнувањето на наставата, нашите деца секој ден се соочуваат со различни наставници, а во некои случаи наставата ја извршуваат лица од техничкиот персонал. Изјавија родители за телевизија Стар. Директорот на училиштето Ристе Троковски потврди дека едно оделение нема наставник од административни причини, но не по нивна вина, а категорично демантира дека служители симулирале наставници. Со второ одделение, наставничката претходна која што ни беше со нас, замина во пензија на 31 август, кој што истечува договорот. И згора на тоа ние требаше да почекаме договорот да се заврши, за да почнеме да пуштиме процес, тоест на оглас, каде што моментално до денешен ден веќе е одбран кандидатот кој што ќе ја заменува. Но демантирав за некои работи кои што се кажани моментално во јавноста, дека хигиеничарка доваѓала, домашни работи давала на децата и така натаму. Демантирам затоа што тука покрива нашите колеги, кои што се наставници, сѐ до завршување на огласот. Според директорот, наставникот кај второодделенците ќе се појави од денеска, со што и проблемот се решава.